Ами изгубил го жено ми, не може да го надо никако. Помогли ми, прпу доваѓам од дека, еве, ја, знаеш што, куде нас урано, има стварно овие, све са задруги, они, има една задруга, има, ама оваку стоковну, а нигде стоке не виде, бе. Чекаде, ти много си прво, куде на... да си уплаша, нервозно, не е проблем, голема. Слушаме сега. Стварно голема продавница, ме ќе го најдеш. Она е тој негде, женска работа. Ака се поштандови, разбираш? Ама ако ми се налјути? Абе, ајќе ти се треба си играш. А да не се љути да узем. Што да уземеш? Има... А, прслуче да узем. О, да, прслуче сакаш да уземеш. Е, сак, гледај, мако и треба да разбираш о тој. Која величина сакаш да кажам? Прслуче седмица. Па што? Кој? Ве седмица, тоа е отприлике... Не, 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 како лейка, отприлике. Не, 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 лейка, како лейка. Мако помок. Помок од лейка. Помок. Па не знам, има овдека, чини ми се, има... Еве, петицу да вземеш, тоа е како грейфрут, помаранча, покрупа. Још помок. Е, па јас, стварно не знам колко твоја жена има груди големи, е. Тројку да вземеш. Каква е тројка? Абе, тројка, тој ти е нега како... како јајце, разбираш? Е, како јајце, туј негде. Туј имамо... на око. А, па бро, ти си погреши, а не сам ја овој тај штан. Ти треба да идеш тамо на парфимерију за бубуљице каде што оправлја. Ајде, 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 ке го најдеш на таму жена, ајде. Ако го видиш, оне у шамију, со срну косу, и кажи дека само тише на парфумерија. Добро, добро. Господин Орган, господин Орган. Не сам на работу, ја тргни се. Не сам ни ја од овдека, не го помагај. Загуби го жену. Не сам од овдека, од рано сам ја. Добре, како изгледа жената? Како изгледа? Па ја не знам, ти знаеш, кажи ми како изгледа жената и па да го најдемо. Жена бе, како може да изгледа жена? Косу има, ноги има, руки има. Чекај бе, човек. Главу има. Чекај, чекај, застани. Слушај како е. Ја ќе ти го опишу сега моја жена. На основа на тој како ќе го опишу ја моја жена, ти ќе го опишеш после твоја и ќе го најдемо. Јасно ли ти е? Јасно. Е, сега слушај. Моја жена има очи како Елизабет Тейлор. Косу како Брижит Бардо, груди како Саманта, ноги има како Лепа Брена, ногти има, не знам ни ја какви има. Е, сега опиши ми го ти твоју. Слушај. Господин Орган. Да го заебемо ми овој мојто, да го тражимо твојто, а? Може ли?